30-28 победи Вардар над европскиот вицепрвак Алборг. Краток твој коментар за овој натпревар, како ти го виде? Па, прво пред се сакам да им честитам на екипата на Алборг за фер и коректната игра. Мислам дека од наша страна ние го дадовме максимумот, одигравме над своите можности, можам да кажам. Победивме еден европски вице-првак кој е во страшна форма, да кажам. Тоа го потврдија и првите два натпревари нивни во Лига на шампиони. Знаевме дека не очекува тежок меч. Можам да кажам дека почнавме малце бавно, споро во одбраната, некако не бевме доволно агресивни, они тоа го искористија и направија разлика, но потоа имавме еден расположен голман, Борко навистина не крена. Цела публика, морам да ја пофалам, навивачите беа перфектни за десетка. Они не носеа во текот на цел натпревар. И мислам секоја ќе се соберат, сосема заслужена победа за нас. И се надевам дека ќе останеме со позитивни резултати понатаку. Дали за вас беше малку неочекувано оваа победа? Или вие и пред натпреварот верувавте дека ќе може да го добиете Алборг? Па добро, секако дека излегуваш на терен и веруваш дека ќе победиш. Ако не веруваш во победа, подобро е да не играш. Така да сите очекувавме да го дадеме она нашиот максимум, па ако е тоа доволно за победа, би било добро, ако не, пак е добро. Но испадна сосема позитивно. Победивме еден, пак ќе кажам, тежок противник. Сега малце ни следува пауза и добро да ги одмориме главите и да се спремаме за понатаку. За крај, кој е дометот на Вардар оваа сезона? Оу, ба, рано е да се каже, има уште, не знам, 11 натпревари од група, така да рано е да зборуваме, не би сакал сега да зборувам, ќе видиме понатака како ќе се одвива.